мислите денеска, повторно снимаме телепортирање, затоа што видов дека на претходното видео имаше доста прегливи. И ако не знаете каде ова, ова е како мала шума, има две влашки, има вода, има едно глупо дете. И што? И камерманот пи ова на. И сега ќе се телепортираме за 3, 2, 1. Се телепортирахме овдека на таа кучето, да речем, има голема тераса. Тука има две скршени гради, не знам зашто. Има таму кони. Ето е шумата. Нема баш многу што тука да се виде. И не забравяйте да оставите лайк и субскрайб. И се телепортираме за 3, 2, 1. Се телепортираме овдека под терасата. Доста е празно, има само едно чуме. Там е тема особо. Това и не е нещо страшно. И има езло, ако се слуша чуме. И детето пак е тук. И следи. Може да има супер мочи да се телепортира. Имаш ли? Викаме, че има. Да. И се телепортираме за наредното нещо. За 3, 2, 1. Ще телепортираме овдека кај шумата. Не знам колко сте се гледали на слънцето. Чакайте. Малко сенка. Е, вака. Е, сега се гледа. Плюс това, ето го камерманот и водата. Т.е. камер вумен, не знам. Има доста ветер. И... Ето еден конј. Има доста вода, но не знам зашто. Може од овој каналот. Ще телепортираме за другото место. За 3, 2, 1. Ще телепортираме овдека на патот, кој што води до ова само место. И нема много што тука да се гледа, само не знам, ме телепортира тука. Може сега камера, мислам Јована, сака да покаже нещо за видеото. Нещо било со камен. Сега да дойде, не знам ни кај е. Е, не, кај влашките. И ева Јована да покаже нещо со камен. Ако се бутнете на куплива, може со камен да го изтриите. Ке го изтриите вака. И ке престане да ве чеша. И јаде кај Андреј. Тоа било тоа што сакал да ви го покажи. Да земете камен и да се триете. Кај што ќе ви изгребе куплива. Мислам, што ќе ви чеша. Стопи тој! Ла-па-па-па! Ева го детто. Шадап. Вика шадап. Али тоа ќе биде тоа се за ова видео. Се гледаме во наредното. Не забравяйте да ставите лайк, субскрайб. И ако сакате, шернете го видеото. Се гледаме во наредното видео. Чао!